Општина Кочани упати јавен повик до здруженијата, сојузите, клубовите и физичките лица корисници на средства од програмите за спорт и култура за 2018 година. Со него минатогодишните корисници од програмите за спорт и култура се должни за потрошените средства да достават извештај со неколку задолжителни делови. Во наративниот дел на корисниците за пари од програмата за спорт е потребно да се опишат реализираните активности, учества во општински, регионални, национални лиги, државни и меѓународни турнири, остварените спортски резултати, бројот на членови во клубот и слично. Финансискиот дел се состои од детален приказ за потрошени средства, поткрепен со документација. Извештај за потрошените средства треба да достават и физичките лица и здруженијата кои што користеле средства од програмата за култура. Образците со потребните податоци се објавени на веб страната на Општина Кочани, а отпечатени примероци можат да се земаат и од едношалтерската канцеларија. Извештајот може да се достави до едношалтерската канцеларија најдоцна до 22 февруари. Поднесениот извештај на корисниците на општинските буџетски средства е услов за користење на средства од програмите за спорт и култура за 2019 година. Во 2018 година од овие програми беа наменети 2 милиони и 900 илјади денари за активности на здруженија, спортски клубови и сојузи.